18 мај 2018 година. По сатнина, горе-доле еден час плус минус, да не се држиме толку, еве каде ќе има локални врнежи, грмотевици, значи во овие часови некаде во јужниот дел, потоа југоисточниот дел, западниот дел на Република Македонија, а во вечерните часови врнежите ќе се прошират на повеќе места од Република Македонија. Локална нестабилност во северозападните, јужно од Скопје ќе има, над Солунска глава, грмотевици. Потоа ќе се прошират, реков, и на другите места од Република Македонија, за да во утринските часови постепено врнежите престанат, а во текот на денот сабота повторно ќе има врнежи. Еве и од оваа сатнина, од оваа видео анимација, поупростена, може секој да види и секој да ја разбере. Значи, некаде во попладневните часови, во југоисточните, јужните, југозападните, Пелопонискиот регион, западниот дел, врнежи, некаде ќе има и позасилени врнежи, локални грмотевици ќе има во вечерните часови јужно од Скопје, северозападниот дел од Република Македонија. Еве, тоа може да го видиме. Значи, веќе во вечерните часови во северните делови, северозападните делови, југоисточните делови, североисточните делови од Република Македонија ќе има врнежи. Можда некаде околу Велешкиот регион ќе се вртка некако состојбата. Ќе има врнежи и над Велешкиот регион, можеби не многу, но сепак така преодни врнежи се очекуваат и над Велешкиот регион, а во текот на утринските часови врнежите ќе престанат. Во текот на денот сабота повторно нов бран.